Многу пати знаеме да разговараме со моите колеги и со играчите како не е системот на преварување, како во ракометот или фудбалот, али ете, за жал, тоа е. Нема значење некакво кое што се потврдува и во пракса, завршетокот, значи, на регуларниот дел од сезоната со она кое што следи. Најголем фактор е во моментов ситуацијата која што е со две надпреварувања, каде што ние имавме, нели, меѓународно надпреварување, во кое што практично играчите се веќе истрошени или уморни, бидејќи ротацијата која што имаме во нашата екипа е за жал таа која што е, а во целиот период за жал и наш непријател е она страна на играчи, каде што за средниот биланс повторно се случува како и минатата година да не ни биде во прилог. Она кое што можам да го кажам е дека сум задоволен со целиот пристап кој што го има играчите во цел овој регуларен дел. Она кое што е направено, значи, е нешто кое што мора да се пофали и да се награди, барем со збор, ако не со нешто друго, бидејќи на вистина од самиот почеток, иако најавата беше сосема поинаква пред почетокот на сезоната, дека тимот ќе биде составен во последен момент, дека сето тоа ќе резултира со паркетот, дека нема да биде екипата од која што било од претходната година. Значи, можам да ги пофалам овие момци, дека навистина исклучително професионално си ја заврши работата. Многу ми е драго што и човечкиот фактор кој што е кај нив е на едно високо ниво и за тоа цел овој резултат кој што е до сега е благодарение на таа хемија која што сме создале ние на паркетот. Па добро, јас можам да кажам дека нашата работа е секој пат присутна во јавноста, бидејќи и самите ние колку и да говориме, значи сме сведоци на многу надпревари и начин на кој што и тие надпревари сме ги загубиле. Она кое што нас би ни значило, значи заради тој критериум кој што ете се случува во цел овој период, за наше големо значење ќе биде и најголем помош и најголем шести играч е нормално битолската публика и чкембарите. Јас би практично би апелирал до сите нив да дојдат, бидејќи ни се потребни и текако во оваа фаза која што секој надпревар е своја приказна, за да направиме и да го повториме нешто кој што било и во минатите сезони, а дај Боже, значи, да направиме и поголем исчекор од последната сезона. Бидејќи она што пошто бевме препознатливи, сме екипа која што игра практично до последна минута, иако имавме во многу надпревари, бевме во негатива, знаевме тие надпревари да ги вратиме назад, сигурно со помош на публиката сето тоа би изгледало уште помотивирано и овие играчи повторно нема да се штедат.